Osobně si starý od zdravíča gospodě Odživko popovský cvetin, koji ova godina je popolniran prekrasan crtež po povod jubileja od koje što go slavimo, 30 godišnjega, 30 sredba ovdeka. Svekako osobno si našite gradonačalnici, gospodin Odgore Gerasimovski i gospodin Danela Arsovska, gradonačalnici na opštine Centar i gradonačalnička na grad Skopje. Предлагам повека сите да тегнеме да влеземе во храмот, да се заберемо заедно пред алтара да го чекаме обраќањето на неговото блаженство господин Стефан. Благословене нашиот Бог постојано, сега и секогаш и во вечни векови. Свети Боже, свети силни, свети безсмртни, помилуј на. Свети Боже, свети силни, свети безсмртни, помилуј на. Свети Боже, свети силни, свети безсмртни, помилуј на. Слава на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Пресвета Тројца, помилуј на Господи, очисти ги нашите гремови, влади го прости ги нашите незаконија, свети посети ни цели ги нашите славоци заради Твоето име. Господи, помилуј, Господи, помилуј, Господи, помилуј. Слава Отцу и Сину и Свјатому Духу и нині и присни во веки веков. Амин. Отче наш, иже си на небесе, да се
со патронат кој бираме каде што ќе се деси најизвечениот чин на денешниот настав. Крштевки и мендани. Здравица е и за арно, и за лошо. Без здравица ништо не бидува. Града началничка, еден поглед на вака. Одлично. Супер, и ти, мој са. Ajde,